За министерот Таравари поважни се болничките тоалети во Штип од смртта на четири новороденчиња. Ова денес на прес го истакнаа од ВМРО-ДПМНЕ Штип, како реакција на вчерашната посета на министерот на болницата. Додека на една страна умираат четири бебиња, на друга страна имаме изјави за нечисти тоалети, токму од министерот кој што требаше да го донесе животот во Македонија. Министере Таравари, ако толку многу бевте загрижени за здравјето на граѓаните, немаше одмазнички да ја стопирате постапката за итна поправка на ангиографот за интервентна кардиологија и цели три месеци да не си го поставите прашањето што со здравјето на пациентите од Источна Македонија. Ваквото однесување според ВМРО-ДПМНЕ е потврда дека ставовите на СДСМ се менуваат зависно од тоа дали се на власт или во опозиција. Кога СДС беше во опозиција, воден од желбата да дојде на власт, за него не постоеше здравјето на граѓаните. Водени од алчната политика предизвикаа двегодишен целосен застој на државата. Па така, наместо во 2018 граѓаните веќе да ги уживаат благодетите на современиот клинички центар, ние сме соочени со непотизам, патетични изјави полни со лажни емоции и без ниедна иницијатива за конкретни решенија. Исто така, на денешната пресконференција ВМРО-ДПМНЕ праша како дури сега СДСМ ја забележува оправданоста на проектот за изградба на нова клиничка болница, кој, како што рекоа, беше исмејуван досега.